Благодарам, председателе, почитуван господине Милошевски, почитувани пратеници. Јас за писмото од амбасадорот до судовите, судските инстанции разбрав од медиумите и секако сум загрижен како што и вие сте загрижени, и тоа сум загрижен од позитивен аспект. Првата работа што ја направив е советникот за надворешна политика, господин Дане Талевски, замолив да се сретне. Амбасадорот е заминат за Америка, но со заменик амбасадорот, да добиеме дополнителни појаснувања и верувам дека до утре ќе ги добиеме тие дополнителни појаснувања. Со самиот чин на испраќање на писмото, ова треба да не загрижи сите. Сватив дека има шпекулации, дека амбасадорот ли, некој од амбасадата ли, или било кој, сакал некако да влијае на процеси, сакал да мотивира нешто околу притворите. Не ги знам стварно деталите и не можев да разберам во суштина за каков однос се работи и каде е всушност тоа сомневање што амбасадорот го нотира во самото писмо. Повеќе сватив пораката да се испрати до правосудството, до извршната власт, до сите, да не се валат на амбасадата при носење на нивни одлуки вакви или онакви. Оти многу често амбасадата е злоупотребувана. Амбасадорот го има тоа кај мене е неколку пати номинирано, кај шефот на опозицијата номинирано и кај многу други политички представници. И јас сум еден од сведоците и во времето на Пржинскиот договор или слично, се зборуваше Американската амбасада тоа го наметнала, Европската унија тоа го наметнала. Сите знаеме дека ние ги носевме одлуките. Баравме да бидат медиатори, да не асистират или слично. Од тој аспект, на вистина, јас сваќам пораката, никој да не се вади, дека некој тоа од некоја амбасада имал некои укажувања, некои намери или слично. Тоа е моето мислење во функцијата на писмото. Но секако, штом е веќе нотирано од стратешки пријател на Република Македонија, директно преку својот амбасадор, а тоа е кога зборува амбасадорот, зборува земјата, која што тоа ја представува, е доволен силен сигнал да преземеме одредени действија, односно анализи, да видиме што е во суштина причината да дојде до такво писмо. Јас и на министерката за правда, секако, која што е представник во правосудниот систем, односно во судските совети, но и веќе дадов насока на мојот советник за надворешни прашања да разговара. Веројатно заменик амбасадорот може да објасни, но ако не, амбасадорот знам дека се врати некаде околу нашите божикни празници, директно ќе разговарам и стојам целосно на располагање да дадам во детали одговори за било што поврзано со токму оваа прашање. Благодарам. Значи, министерката за правда ќе добие инструкции да го отвори прашањето на судски совет. Јас и не знам дали одат на судски совет како министер за правда, заради тоа што не се согласувам. Ако одат, сигурно ќе дадам иницијатива да го отвори на судски совет и судскиот совет сигурно ќе донесе одлука и секако знаете, веројатно и така внимателно го поставувате прашањето, дека нашата надлежност е до тука. Но самата дебата што ја отвараме овде во парламентот испраќа сериозна порака на загриженост. И за тоа треба да бидеме сигурно загрижени. Што и да се случувало, вредно е тоа што ние го можеме, како парламентарна власт или како извршна власт, во рамките на нашите надлежности, да го направиме. Реков веќе што сум направил, за тоа што јас го имам како надлежност преку советникот кој што комуницира директно на дневна основа, на неделна основа, со повеќе амбасади, така и со Американската амбасада, да знаеме детали, токму со конечна цел. Да расчистиме. Ако имало таква работа, да се посочи и да се понесе одговорност. А ако немало, да биде на чисто Америка преку својот прв репрезент, американскиот амбасадор. Значи, одговорот е да, ќе дадам инструкции на министерката за правда да го отвори прашањето во судскиот совет. Почитуван господине Милошевски, важна тема, важно прашање кое што е отворено, заради важноста за остварив и телефонски разговор со председателот на Европската комисија, господинот Јункер, кој што беше исклучително позитивен разговор и ми вети на самиот разговор, кој што има белешки од самиот разговор, дека ќе разговара со соодветниот еврокомесар за овие мерки или квоти кои што се воведуваат према сите земји, така и према Република Македонија. Задоволен сум заради тоа што фактите го покажуваат тоа што е постигнато после разговорот. Прво се определуваше квота, добивме некој плюс 5%, за да и на сите пратеници, но и на јавноста им биде појаснато тоа. Значи, самото определување на квоти доаѓа како автономна мерка или одлука на Европската комисија, односно на Европската унија, и се однесува према Македонија на просекот од 2015 до 2017, значи на тие 3 години, колку македонската економија извезела метални производи
како просек, плюс зголемен за 5%. Значи не се работи за намалување на можноста од тоа што досега сме го произведувале. Загриженоста е што нашите компании, а тоа е не ги знам точно, ФЗЦ 11 октомври, ИГМ Кавадарци, Арчелор Метал, Макстил и Металопромет, отприлика тие се веројатно компаниите сите, имат амбициозни планови да го зголемат своето производство. И со вака определените квоти тие не може да ги исполнат своите планови. Но бев охрабрен од председателот Јункер дека ако се успее со ова зголемување од 5%, тоа ќе биде значајно заради тоа што 5% и не е така малку. Е сериозно, а истовремено остава и дополнително глобалните квоти, ако не се искористат од некои од другите земји, а постои известна можност за тоа, да бидат секако овозможени плюс за Македонија, ако имаме таква зголемена продукција согласно плановите. Значи, се работи за просек од 3 години на македонскиот извоз на металните производи, зголемен за 5%. Јас сум благодарен што председателот Јункер прво прифати да имаме разговор и на крајот постапи, информираше и даде повратна информација за тоа, и сум охрабрен токму поради и неговиот фокус и пријателство према Македонија, ќе имаме можност да Европската Унија следи флексибилно тоа што се случува, веројатно према сите земји, така и према Македонија. Затоа што навистина Европската Унија и во моментот сака да испрати пораки на охрабрување према Македонија, а со тоа и према македонското стопанство. Благодарен сум на пријателскиот однос и навистина штетата која што подпредседателот Бујар Османи ја номинираше е како изгубена можност од планираното надмашување на традиционалното наше производство. Дополнително стравот кај некои од компаниите постои што имаме компании кои што се со 10 до 15% од тој вкупен извоз, а компании кои што се од 60 до 70%. Пример, ИГМ е огромен. И велат која определена квота, ИГМ може да стисне мускули и да го исполни целиот дел на квотата. И тогаш ние помалите компании, дали е тоа ФЗЦ, не знам, Металопромет или помалите, ќе би биле загрозени што и нашето традиционално производство не би можело да го оствариме. Но верувам дека владата, економските тимови тоа ќе го изменеджираме внатре. Заради тоа што самите тие компании имаат соработка помеѓу себе. Членки се на коморите, соработуваат со сите нас и ќе успееме да го изменеджираме целиот процес. Но донесовме заклучок на влада да продолжиме се додека не станат конечни самите овие одлуки, да према Македонија, на вистина која што сме мала земја, а ова учествува значително во нашиот бруто домашен производ, до крај се обидеме сето тоа што во рамките на нашите можности да го подобриме од сегашните состојби кои што се утврдени. Секако, ако се исполни планот или квотите кои што се просек на нашето производство извезено во Европската Унија од последните 3 години, зголемено за 5%. Над тоа, тие ќе бидат оцаринети со 25% царина. Тука е стравот и веднаш стануваат некомпетентни. И од тој аспект јас верувам дека ќе успееме да не го загрозиме домашното производство, традиционалните партнери или купувачи на нашите извозни компании, а со тоа да не загрозиме и исполнување на нивните планови. Уште еднаш номинирам, се работи за загрозеност на плановите за зголемено производство на нашите домашни компании, кои што произведуваат метални производи и ги извезуваат за Европската Унија.